Проширување на улицата Лазар Трпевски, булеварот Македонско-косовска бригада, реконструкција на булеварот Цветан Димов, пешачки и велосипедски патеки, ново осветлување, како и паркинг места за едни од најважните трансверзали на градот, најавува градоначалникот на град Скопје Орце Ѓоргиевски. Проекти кои само се ветуваа повеќе од 15 години, сега ќе се реализираат, вели Ѓоргиевски, најавувајќи пролет полна со крупни инфраструктурни проекти кои треба да ја зголемат безбедноста на сите учесници во сообраќајот. Сумарно, имаме, ете, пролет во која што ќе започнеме многу проекти, некаде како град Скопје ќе ги водиме сами проектите, некаде ќе бидеме во координација и заеднички со локалните власти, не само во Чаир, туку и со другите локални општини во градот Скопје. Ќе има многу проекти и многу проблеми од минатото, конечно ќе ги оставиме зад себе, решавајќи ги само во интерес за граѓаните. И кејот на Вардар ќе добие нов лик. Градските власти најавуваат реконструкција, вклучително и обновување на градската плажа, со цел просторот повторно да стане уредено и достоинствено место за рекреација на граѓаните. Освен новите проекти кои што ги започнуваме, моја обврска е да и она стара грда слика на градот Скопје ја поправиме и достоинство да донесеме за оние кои што спортуваат, се рекреираат, бабите и дедовците кои ги шетаат внучињата, треба достоинствено да биде среден тој потек. Така да тука сумарно би кажал дека реконструкција правиме практично на цел тој потек, а за многу брзо, во соработка со МЕПСО, државната компанија, ќе започнеме процес на обновување и на тартан стазата и патеката на кејот на Вардар, така да убаво ќе изгледа пролетва тој дел таму. Чистотата и редот остануваат приоритет на градот, но одржувањето на јавните простори не може да биде само институционална обврска. Градот најавува построги контроли, повисоки казни и нови инвестиции, но сепак градоначалникот смета дека без поголема граѓанска одговорност, секое чистење ќе биде само привремено решение.